Прво издание на Дневникот на Канал Плюс. Добар ден. Почнуваме после најавата на делот со содржините. Авантуристички парк во викенд на селбата Суви Лаки во Берово, заеднички проект на источниот и југоисточниот лански регион за планината Огражден. Фатени и притворени двајца прилепчани, кои од нива близу Облешево набрале 106 стебла марихуана. Тече изградбата на втората социјална зграда која ќе го реши стамбениот проблем на 43 семејства во Кочани. Вселувањето се планира за 2 години. Србија, Македонија и Босна и Херцеговина бараат итна седница на комитетот на ЦЕФТА со цел од останатите членки да побараат единствен настап и мерки кон Хрватска, доколку блокадата на граничните премини со Хрватска не биде укината. Ова денеска е договорено на состанокот на министерско ниво помеѓу Македонија, Србија и Босна и Херцеговина. Стотина македонски камиони од вчера се заглавени на хрватско-српската граница. Во врска со проблемите со кои се соочуваат компаниите заради блокирањето на граничните премини меѓу Србија и Хрватска, председателот на Стопанската комора на Македонија Бранко Азески упати ургентни писма до своите колеги во овие држави да преземат најетни чекори во насока на надминување на ситуацијата. Голем е бројот на македонски компании кои поради блокадата на границата трпат значителни штети, бидејќи во моментов дневните испораки на стоки кон Хрватска, Словенија и други земји од Западна Европа се драстично намалени. Истите доцнат, а се јавуваат и недостиг на транспортни возила кои треба да превземат нова стока. Затоа што огромен број од нив се веќе заглавени на некои од граничните премини. Продолжуваме со теми од регионот. Во Кочани започна изградбата на втората социјална зграда која ќе ги реши стамбените проблеми на 43 семејства. Зградата е во непосредна близина на веќе постоечката социјална зграда во која домуваат 42 семејства. Јавното предпријатие за стопанисување со стамбени деловен простор на Македонија подружница во Кочани ја започна изградбата на втората социјална зграда со 43 стана во Кочани, наменета за лица со социјален ризик. Зградата е алоцирана во населбата Драчевик до веќе постојната социјална зграда, во која 42 семејства ги користат благодетите за домување. Инвеститор е владата на Република Македонија. Ова зграда беше ветена и сега стигнуваме до финалниот дел на реализација на истата, односно отпочнавме со градба. Воведен е во градба изведувачот, тоа е фирмата Атриум од Вевчани. Зградата ќе биде со вкупно 43 стамбени единици. Согласно програмата, тие имаат површина помеѓу 35 и 45 метри квадратни секоја поединечно. И рокот за изведба на овој стамбен објект е 24 месеци. Меѓутоа, еве според разговорите со изведувачот и според наше ведување, очекуваме да рокот биде искратен во зависност и од приликите на теренот и од временските прилики. Така да некаде во 2017 година очекуваме да таму уште 43 семејства во социјален ризик од општина Кочани го реша своето стамбено прашање. Подружницата во Кочани делува на подрачјето од општините на истокот, каде што веќе се дадени во употреба социјалните станови во Берово, Македонска Каменица и Кочани. Нашата подружница покрива територија освен општина Кочани, општина Чишиново, Облешево и Зрновци, исто така Виница, Пехчево, Берово, Делчеве, Македонска Каменица. Ова е четврт објект кој што го реализираме до сега. До сега реализиравме еден во Кочани со 29 стамбени единици, во Македонска Каменица исто 29 стамбени единици и во Берово со 51 стамбена единица. Веќе изготвена техничка документација, проекти за изградба на вакви два објекти, тоа еден во Пехчево и во Виница, а исто така во фаза на изготвување на проектна документација сме за еден нов проект, не на колективно станување, туку за индивидуално, односно да се градат типски куќи, кои што ќе бидат сместувани семејства
и се изградат, се планира такви да има во Кочани, во Виница и во Пехчево. Министерството за труд и социјална политика на Република Македонија по изградбата на социјалните станови во Кочани ќе изврши распределба на истите кои ќе може да ги користат лица во пет категории. Представници на институција од Елчево и Благоевград, Република Бугарија, одржа јавна расправа за заштита од поплави во рамки на проектот Мерки за заштита од поплави на реките Брегалница и Бистрица, финансиран од Европската унија. Буџетот на проектот изнесува 500.000 евра, од кои над половина се за регулација на речното корито на река Брегалница во централното градско подрачје. 60 на учесници од општините Делчево и Благоевград учествува на јавната дискусија за подигање на јавната свест на тема менаџирање од поплави, која е во рамки на проектот Мерки за заштита од поплави на реките Брегалница и Бистрица. Проектот е финансиран од Европската унија преку ИПА програмата за меѓугранична соработка. Во рамки на овој партнерски проект, Општина Делчево имплементира инфраструктурен дел регулација на речното корито на реката Брегалница во централното градско подрачје. Целта на денешната работилница е јавна дискусија со граѓаните, односно со експертите кои што работат во институциите на локално ниво, како од Делчево, така и од Благоевград. Некаде сме во средина од имплементацијата на овој проект. Знаеме дека имавме една дводневна обука со истите луѓе. Денес е јавната дискусија и понатаму следуваат во идниот период уште две јавни дискусии и две обуки, од кои едната во Делчево, другата во Благоевград, кои што обуки треба да придонесат да се извадат приоритетите за општините Делчево и Благоевград за изработка на акцијски планови за заштита од поплави. Значи, тоа е еден специфичен проект, кој што работи само на полето на заштита од поплави. И покрај акцијскиот план, значи општината Делчево и општината Благоевград веќе паралелно имплементираат инфраструктурен дел од овој проект, односно регулација на речното корито во градот Делчево, во централното градско подрачје во должина од 102 метри. И истото го прават и општина Благоевград во Благоевград на реката Бистрица. Викенд на селбата Суви Лаки ќе добие авантуристички парк. Преку проектот планините зборуваат и не поврзуваат. Источниот и југоисточниот плански регион за три локации изработија студии за развој на авантуристички парк кај Суви Лаки на планината Огражден. Источниот и југоисточниот плански регион ќе развиваат авантуристички туризам кај местноста Суви Лаки. Преку проектот планините зборуваат и не поврзуваат, а во насока на стратегијата за развој на туризмот во Берово, преку програмата за регионален економски развој и Европската комисија, во наредните две години на три локации ќе се градат неколку значајни содржини за кревање на авантуристичкиот дух пред се на туристите кои гравитираат на подрачјето Берово Струмица. Значи техничка документација е подготвена за велосипедски парк, подготвена документација за мини авантуристички парк и документација за детско игралиште и игралиште за деца со посебни потреби. Меѓутоа, тоа не значи дека се завршува со овој дел, со изработката на нови проекти, на локациите кои што се веќе дадени во студијата. Очекуваме на вистина развој на туризмот во источниот регион, посебно во источниот дел на Македонија, општина Берово и сите општини кои што гравитираат кон овој локалитет. Авантуристите се посебна целна група на туристи, за кои тоа како е потребна добра стратегија за нивно привлекување, а местноста Суви Лаки го нуди токму потенцијалот кој е потребен. Всушност, мислам дека адреналинот најмногу ќе ги привлече. Сметам дека за две години Суви Лаки може да имплементира дел од активностите кои што се предвидени во оваа студија. И оние кои што управува, ќе треба навистина да смисли на добра стратегија за комуникација, бидејќи овој вид на туризам има посебна целна група и таа посебна целна група навистина треба нив да им се обратиме. Овој проект и за Берово, но и за општината Струмица ќе биде од круцијално значење, особено за целокупниот развој на двата региони. Целокупниот развој на регионот, поврзувајќи ги двете општини, соседните или повеќе поголемиот регион, ќе биде на наше задоволство, на граѓаните, па и на оние што се корисници, кои што ги имаме веќе над 200 вили, и тоа се собственици кои што последниот пат почувствуваа бенефит од нашата организација, да речеме, на етно фестивалот, беа исполнети дури и тие, така да целокупното наше работење заеднички може да донесе до поголем развој на регионот. Општина Струмица не граничи со општина Берово, но сепак ќе подигнеме соработката за развој на туризам меѓу двете општини.
Купната инвестиција за изградба на авантуристичкиот парк на трите локации на кои што ќе се гради изнесува 200.000 евра. Денешниот ден, 25 септември, е светски ден на фармацевтите. Фармацевт, вашиот партнер во здравието, е тема на овогодинешниот светски ден. Во Македонија има околу 2500 фармацевти кои работат во индустријата, контролата и дистрибуцијата на лековите, во образованието, а најголем дел работат во аптеките. Нов асфалт од денес се поставува на улица од 1000 метри во населба Балканска во Штип. Пред асфалтирањето беше поставена одводна мрежа. Во оваа населба остануваат уште неколку активности кои треба да се реализираат за целосно да се решат проблемите со кои се соочуваат жителите на Балканска. Како што неодамна најавија од Општина Штип, по асфалтирањето на улици во населбата Горна Железничка започна активностите за уредувањето на улиците во приградската населба Балканска. Едно од нив денес и покрај врнежливото време беше асфалтирана. Вкупната должина на улиците е 1000 метра, ширина на асфалтот е 3 метра, инвестицијата е околу 2 милиона денари, а изведувач на работите активности е Колетранс инженеринг од Општина Штип. Овие активности се од големо значење за жителите во населбата Балканска, бидејќи со години чекаат улиците да бидат асфалтирани, со што тие самите, но и нивните деца, да не се движат по кал. Откако ќе се заврши со асфалтирањето, се очекува да се решат преостанатите проблеми. Благодарност до градоначалникот на Општина Штип, господин Тилчо Захариев, до Советот на Општина Штип, со надеж дека и другите инфраструктурни потреби на граѓаните на населбата Балканска ќе се доуредат, како што е водата за пиење, канализацијата е веќе решена и веќе Балканска заличува така како што требаше и да биде. Една приградска населба со сите урбани потреби за граѓаните на Штип. Од јавното предпријатие ИСАР дознаваме дека се работи на тоа проблемот со водоснабдувањето да се реши во најскоро време. Универзитетската библиотека Гоце Делчев го надополни фондот на стручна литература за студентите на УГД. Во едицијата наменета за продажба има и стручна литература која се продава по цени пониски отколку да се фотокопираат или книгите да се купуваат во вид на скрипти. Владиниот проект за превод на дела од македонски и странски автори е една од стимулативните мерки предвидени во Националната стратегија за развој на културата 2013-2017 година. Штипската национална установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев веќе ги обезбеди и последните преводи, пред се од областта на стручната литература. Значи, владата има дозволено и пратено книги, не само од стручната литература, значи одредени од едицијата на Нобеловците, од наградени светски писатели, исто така, автори. Потоа имаме од книги кои наши автори кои се преведени на повеќе јазици кои би можело исто да се откупат од тука од кај нас книгиве, ќе се види, мислам, може кој нека повелат и нека погледнат. Покрај многуте можности кои ги нуди Штипската библиотека, од сега постои и можност студентите да ја купуваат стручната литература, која ќе им биде потребна во периодот на студирањето, и тоа по прифатлива цена. Зависно е од литературата, почнувајќи некаде од 150-180 денари, па се движи дури до 1500-2000 денари, зависно од нормално од самата литература. Да, сушното. И дали е литература? Се имаме од едицијата, гледам текстите со пониски цени, се обично едицијата на која има на Нобеловците. Стручната литература сепак према цените колку што ние имаме спознавање, се до тоа е се нешто пониски од колку да се купуваат по книжарите во. Значи студентите имаат дури некои грешки прават каде што самата скрипта е поскапа отколку да имаат книгата. Со оглед на тоа дека започна новата академска година, со околу 2700 нови студенти и во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев очекуваат да се зголеми бројот на студенти корисници на нивните услуги, број кој засега изнесува 1500. Во сообраќајна контрола вчера кај населбата Три чешми кај Штип, во возило на двајца прилепчани, пронајдени се 106 стебла марихуана во 4 вреки. СВР Штип поднесе кривична пријава, а одредена им е и мерка притвор во време трајање од 30 дена. Имено пријавените на 24 месецов, кај место на локалниот пат во близина на селото Облешево, неовластено набрале 106 стебла од растението канабис. Со цел истите да ги пренесат во Прилеп,
ги ставиле во јутени вреки во багажникот на патничко моторно возило Рено Скеник со прилепски регистарски ознаки со цел истата да ја пренесат, припремаат и преработат за продажба на наркозависници во Прилеп и со цел да се стекнат со противправна имотна корист. Инаку, лицата се познати сторители на вакви кривични дела и против нив досега се поднесувани кривични пријави. Воеке сезоната на зимниците, зелените пазари се полни со продукти за зимница. Изборот е богат, цените слични на минатогодишните. Но за оние кои не се во состојба сами да приготват, на пазарот во Штип се продава веќе приготвена зимница. Градскиот пазар во Штип денес изобилуваше со богата понуда на разновидни производи, карактеристични за овој период од годината. Продуктите за подготовка на зимница беа најбарани, а се нудеа по прифатливи цени за граѓаните. Оце по нешто, патриджани, то байкони, оце по нешто, пуна е во торбичката. За сите оние кои од било какви причини оваа сезона не може да подготват зимница, може да се снабдат и со домашно подготвени производи. Домашен ајвар, имаме домашен ајвар по цена од 250 денара, лути блак. Имаме сладко од тиква рачелки, што го викаме, теглата 150 денара. Имаме лутица и пинџур по 200 денара. Купуват? Живата, да, купуват луѓето, благодарни са, домашно производство, така да имаме и жива салата, 80 денара шишето. И ние благодарни и они благодарни. Граѓаните кои прават зимница во домашни услови треба да внимаваат каде го фрлаат отпадот. Оние кои ќе бидат затечени на лице место од страна на инспекторските служби за фрлање на отпадот на несоодветно место се соочуваат со парични казни од 3000 до 12000 денари. Граѓаните треба да знаат дека доколку ги спремаат своите зимници, бидејќи е сега период на спремање на зимници, на ајвари, на туршии, истите, значи, додека ги спремаат, отпадоците потоа да ги фрлаат во кантите за отпадоци, а не да ги оставаат на јавните површини во дворните места на зградите или во некои други места каде што ги подготвуваат истите. Доколку истите бидат фатени од страна на комуналната инспекција, ќе бидат казнети под Законот за јавна чистота. Казните се движат од 50 до 200 евра во денарска противредност. Покрај казни за несоодветно фрлање на отпад, граѓаните ќе бидат казнети и за ненавремено отстранување на дрвата за огрев од јавните површини. Давид Стојчевски, син на македонски селеници, пекар и по занимање, умрел во затвор во Детроит, гол како куче без медицинска помош, алармира македонци во САД. Стојчевски во затворот на областа Мейкомп завршил бидејќи не можел да плати сообраќајна казна од 772 долари за непрописно возење. Бил зависник од дрога, а од медицински сестри било препорачано да биде во келија со посебен надзор, но тој завршил во обична келија. За 17 дена изгубил речиси 25 килограми тежина. Најмалку 717 лица загинаа, стотици други се повредени во стампедо за време на годишниот муслимански аџилак во близина на градот Мека. Во меѓувреме во Мека продолжува спасувачката операција. Ангажирани се повеќе од 4000 спасувачи од Саудиската служба за цивилна заштита и стотици доброволци. Врховниот верски водач на Иран вчера објави дека во земјата започнува тридневна жалост поради смртта на иранските аџии во трагедијата во долината Мина во близина на Мека. Најмалку 62 лица се повредени, а 200 куќи се оштетени во земјотресот со интензитет од 6,8 степени според Рихтеровата скала, кој ја погоди индонезиската провинција Западна Папуа. Земјотресот е регистриран по полнок и бил почувствуван силно во градот Соронг. Се уште собираме информации и очекуваме бројот на ранетите лица и оштетените објекти да се зголеми, изјави портпаролот на Националната агенција за управување со непогоди. Во
Во недела започнува првото коло во Суперлигата во пинг-понг. Пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев во ова прво коло ќе се надпреварува со минатогодишниот шампион, исто така од Штип, екипата на шампиони ФА. За екипата на пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев ќе се надпреваруваат Кристијан Станојковски, Костовски Петар, Костадиновски Филип и Саздов Игор. Надпреварите започнуваат во 11 часот во спортската сала Јордан Мијалков. За сите љубители на овој спорт се очекува интересно градско дерби. Овој викенд ќе се одигра и редовното осмо коло во првата македонска фудбалска лига. Наинтересно се очекува да биде на надпреварот помеѓу екипите на Вардар и Работнички. Овие два тима пред два дена се сретнаа во Суперкупот, а Пехарот го освоија црвено-црните, откако поремито 1:1 по 120 минути игра се покажаа како подобри изведувачи на пенали. Фудбалскиот клуб Брегалница на стадионот Никола Мантов во Кочани ќе ја пречека екипата на Турново, и двете екипи во моментот се наоѓаат во долниот дел од табелата. Останатите надпревари кои ќе се одиграт во недела се: Младост, Царев Двор против екипата на Шкупи, Металург Скопје против Ренова, Шкендија против Силекс, Варда Работнички и Брегалница Турново. Сите надпревари се закажани за 15 часот и 30 минути. Во организација на фудбалскиот клуб Брегалница во Штип во недела 27 септември на фудбалското игралиште во Бело Брдо ќе се одржи меѓународен фудбалски турнир за пионери. На турнирот ќе учествуваат 6 екипи, покрај домакинот Брегалница ќе настапат и екипите на Мачета од Петрич, Бугарија, Вардар, Металург и Форца од Скопје и Шкендија од Тетово. Сите екипи ќе настапат со две генерации, 2004 и 2005 година, а ќе се игра по Италија систем, односно по 25 минути. Почеток на турнирот е 9 часот. Ова е се во дневникот во 16:30, наредното издание во 20 часот. Пријатно пополне.